Во последните 25-30 минути од натпреварот страв во играта на украинската репрезентација и тоа кажува сѐ. Бараа средства и ги најдоа како да го приведат натпреварот до крај. Меѓутоа, факт е дека и на натпреварот со Шпанија, па и со Луксембург, и вечерва еден ист играч имаше колосална шанса да постигне гол и мислам дека ќе го добиевме на тој начин на овој натпревар. Мислите дека треба да бараме еден голгетер? Ова е изборот, знаеме, меѓутоа мора да се постигнуваат голови од вакви колосални шанси. Точно така, меѓутоа сметам дека во овој момент тоа се најдобри речи. Прво е добро што играч влегува во шанса. Сега тоа е неговата концентрација, зависи од многу фактори. Не сакам да критикувам играчи, тоа е во овој момент најдоброто. Ќе видиме ако некој блесне во иднината, да се, па јас сум селектор кој дава шанса на играчи кои се во форма. Во форма, зборуваме за шпицовите, значи и Јаковиќ и Јове Костовски и Велковски постигнуваат голови, така да нема причина сега да разговараме на тоа прашање. Има време, ќе видиме.